Тоа што се случи на 27 април, вие како новинари, по широката јавност, баш во овие простори. Денеска, на 27 април, имаше обид за убиство и мене ме убија. Ја се спасив. Денеска, по втор пат, се убивам во истото, во истите простори, во истата ова собрани. Преку ово гласање на овој закон за амнестија. Сите тие зборови кои беа употребени од страна на премиерот, дека треба да има помирување и така натаму, веќе излезе и по све, и јасно е дека се работеше и се работи за амнестија. Тоа е причината зашто Алијансата за албанците го бойкотира ова комисија за помирување, бидејќи мислам дека ништо не постигнуваме како општество ако ги помируваме злосторниците. Иронично е што денеска човекот кој мене ме спасуваше шета по судови и е во затвор. Зборувам за Абдул Фета Алим. А од друга страна, тие што организира, отвораа врати, за да влегуваат и илјадници, злосторници, би кажал. Во овие простори, тие со овој закон се амнестират. Тоа не беше надежта на граѓаните на Република Македонија, без разлика на етничката припадност. Тоа не беа идеалите пред и после 27 април на тие граѓани. Граѓаните верува во градење на правна држава. Граѓаните верува дека ќе профункционират законите и на никаков начин не верува дека злосторниците ќе се пуштат на слобода. Мојот коментар за денешниот чин би бил, ова е срамно. И злосторниците денеска ги имате во гласањето што се правеше пред 10 или 5 минути, а на големите злосторници ги имате како предлагачи на законот за амнестија. Благодарам. Тие што помагале, што е? Да отвориш врата за да влегуват насилници. Тие се најглавните кои требат да одговарат пред законите. Јас не знам сега на македонски дали го реков истото, на албански го реков дека зборуваме за закон за брза постапка, ама тоа не е ни закон со брза постапка. Видичи, јас уште текстот на законот сум го добил, право да ја кажам, преку СМС порака преку Вибер, за да гледам. Замислите каков закон се носи, нели? И мислам дека, јас затоа реков, тие што отвараа врати за да влегуват илјадници луѓе, не одговарат и ќе бидат амнестирани, а човекот кој ме бранеше од тие илјадни, од над илјада луѓе, и ми го спаси животот, треба да одговара. Каква правна држава е ова? Што градиме ние? На никаков начин патот кон Европската Унија и НАТО не треба да биде преку амнестирање на криминалот и криминалците. Патот кон НАТО и Европска Унија треба да биде преку почитување на човекови права, преку градење една држава која ќе биде правна за сите, преку решавање на проблемите кои ги имаме како етникуми и така натаму, а не на ваков начин. Затоа реков, не можам да најдам друг збор, ова е срамно.